Почитувани, ние, жителите од урбаната заедница Општина, можеме да се пофалиме со одличната соработка со локалната самоуправа на општина Прилеп. Благодарение на ваквата соработка и посветеното работење на градоначалникот Маријан Ристески, во урбаната заедница Општина реализирани се голем број проекти. Покрај отчетот кој се доставува во сите семејства, редно е и да споменеме дел од реализираните проекти во оваа урбана заедница. Изградба на кружен тек со спомен одбележје на раскрсницата Карпалак, како исклучително важно сообраќајно решение и паметник за нашите сограѓани, со кој ние од урбаната заедница Општина особено се гордееме. Асфалтирање на улицата Јоско Јордановски на потегот Карпалак, мост Табана и уредување на тротоарите од двете страни. Уредување на паркинг просторот наспроти старата општинска зграда, како и паркингот пред Тедико. Обезбедување на квалитетна водоводна мрежа на улицата Јоско Јордановски. Поставување на улично осветлување со штедливи светилки на улицата Кеј Први мај, со што градската река комплетно е осветлена, како и уредување на тротоарите од двете страни. Асфалтирање на улицата Адем Адемовски. Поставување на улично осветлување на улица Киро Бајмаковски. Обезбедување на нови и редовна замена на дотраените корпи за отпадоци и контејнери, со што хигиената во оваа урбана заедница е на високо ниво. Впрочем, ова се само дел од реализираните проекти во оваа урбана заедница, а благодетите од нив најмногу ги чувствуваме ние, жителите на урбаната заедница Општина. ВМРО-ДПМНЕ, градоначалникот Маријан Ристески и локалната самоуправа работат посветено, отчетно и транспарентно. Уште голем број проекти се предвидени за нашата урбана заедница во новата програма за претстојните локални избори и чекаат на нивна реализација. ВМРО-ДПМНЕ тоа што го ветува, тоа и го исполнува. Ви благодарам.